Тие ја поставија да биде градоначалничка, но сега се закараја и веќе 3 години не сакаат да се видат. И ова ќе си трае се додека не имаме наредни избори во ноември, со надеж дека криминалната ДПМН ќе има свој градоначалник на Скопје и ќе продолжат да го плачкаат градот и уништуваат. Дали покачувањата во образованието и во здравството според вас се реални или мислите дека сето тоа е шминка и не се доволни? Не може да покачување сега. Не може да бидат реални во образованието да му покачиш 5 проценти. Прво му покачија не знам колку, нула колку проценти, па нормално, еве, ние како демократи пишувавме, зборувавме, снимавме видеа, и други луѓе се бунеа за тоа е мизерија. Па сега му покачија во образованието 5 проценти. 5 проценти, што